Во студиото на Здраво Македонија по 9 часот се дружиме со Зоран Лјутков, актер и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, македонскиот фудбалски репрезентативец Бобан Николов и поп-пејачката Мартија Станојковиќ. Останете со нас до 11 часот. Така е, почитувани, останете со нас до 11 часот. Ве поздравувам во овој дел од емисијата сите кои што се вклучувате на програмата на Канал 5. Дојде тој интерактивен дел во кој што ќе разговараме со нашите денешни гости. Со мене ќе биде ова утро Роберт, вака одамна не сме се виделе јас и ти заедно во емисија. Секогаш отпред 2-3 дена. Така, да ги представиме нашите гости. Веднаш до мене Зоран Лјутков, актер и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. Добро утро и добро ни дојдовте во Здраво Македонија. Добро утро, добро ве најдов и фала на поканата. Имаме многу интересни теми кои што ќе ги разговараме со вас. Можеби ќе дознаеме повторно нешто ексклузивно, Роберт, во Здраво Македонија. Ќе видиме како ќе тече да работите. Веднаш до вас Мартија Станојковиќ, поп-пејачка која што ја промовираше 10-та своја песна, ќе зборуваме за неа, за музиката, за уметниците во Македонија. Добро утро и добро ни дојде. Здраво, добро утро. Благодарам на поканата и се надевам дека ќе имаме доста што да разговараме. Така, и веднаш до тебе, Бобан Николов, македонски фудбалски репрезентативец. Драго ни е што ви имаме во Здраво Македонија, со оглед на тоа дека спортистите малку потешко ги договараме, морам да признам. Добро утро и добре ни дојде. Добро утро, фала ви на поканата. Мислам дека не се договоривме за 2 минути, така да... За една. За една, така да... Пази што зборуваш за фудбалерите. Малку ми беше тешко да стигнам до твојот контакт, но кога добив... Тоа е друго веќе, да. Не е до мене. Така е, никако не сте многу разборувани од сабајле, па ја да ве прашам, какви ви се утрата? Кога станувате? Како ви почнува денот? Зоран? Ми јас и ти си позборува, па малце така да мене ми е тргнат денот, јас и станувам секојаш во 6:30 некаде, бидејќи керките мои одат во школа, во училиште, така да мене ми е тргнат денот веќе од 6:30, било кога и да се приберам навечер, 6:30 е обавезност. Освен исклучат се кога така ќе се сожалат и ќе ме остават да си поспијам. Така, Мартија, како изгледаат утрата на уметниците? На уметниците не знам, можам да зборувам конкретно за моето. Добро. Да бидам искрена, јас сум ноќна птица и моето утро почнува од 5 попладне, па завршува до 5 сабајле. И така некако функционира малку со поразличен биоритм за разлика од другите луѓе кои што нели функционираат од 8 до 3 или од 8 до 4. Јас малку поразлично и веројатно е поради тоа што нели настапите се доцна навечер. Така. Мора да се издржи, мора да се собере сила, да се наспие убаво, нели за здравјето и за одморот и за изгледот, за се е важно. Инаку без разлика на се јас уште од мала не можам да функционирам од рано утро, така што воопшто не ти се приметува освен што не зборуваше многу кога влезе во студиот. Да, ќе почнам така, да зборувам. Да, околу како што реков, 5 попладне ми е терминот кога веќе се будам. Значи денес така, не ни легна за да дојдеш. Не одспав. Се шегувам. Бубен? Како изгледат утрата на спортистите? Па, кога сме на тренинзи, напорно е, стануваме сабајле во 8 саат. А кога сме на пауза, јас лично ми почнуваме покасно денот, за да се одморам. Редко имаме паузи, еве сега сум моментално на одмор, и така како да си пуштаме од кафес, затоа што цело време го е на дена тренинзи, напори, притисоци, и сега малку си поспевам повише. А малко додека е... Заслужен. Додека е сезоната, тогаш 7-8 и 9 веќе да трчење. Така. Зоран, јас ќе почнам со вас веднаш директно прашање. Зошто влеговте во политика? Кој беше мотивот? Зошто уметниците во последно време се почесто влегуваат во политика? Треба ли да влегуваат? Да, апсолутно. Мислам, би било добро да не влегуваат и кажам од која причина треба да влезат, а зошто да не влезат. Кога имаме едно здраво општество, добро уредено општество, кога имаме луѓе кои што ќе можат квалитетни луѓе да ги преземат функциите, кога ќе имаме нормална држава, тогаш мислам дека уметниците не би требало да влегуваат во политиката, но бидејќи сега не живееме во такво општество и можеме наназад из годините да видиме дека на високи позиции, на високи функции се ставаат
некомпетентни луѓе на точните позиции. Од тие причини јас решив малку да жртвувам дел од мојата професија и да се вклучам во некои процеси со единствена цел, еве можам да кажам и себични причини, да си помогнам и на себе си како актер и како професионалец, но помагајќи си себе си, им помагам и на колегите и на сите уметници во државата. Така да, би сакал многу повеќе уметници да се вклучат во овој процес, да направиме некакви промени. Ова е една малку поголема мисија која што гарантирам дека ќе успее во наредниот период. Ќе вроди со плод. Да, так. Добро, вчера имавме ете ексклузивен коментар, односно коментар потврда од господин Таравари за она што го очекува во иднина. Дали може да сметаме дека губаме од денеска и идниот министр за култура оде во студиото на Здраво Македонија? Идниот министер ќе биде за култура и туризам, бидејќи да. Реформата помина, а за кадровското решение јас би оставил да помине низ филтрите на извршниот комитет и на централниот комитет, кој што ќе се случи во недела, и предпоставувам дека после заседавањето на извршниот комитет и централниот, веќе ќе го имам и официјално името на новиот министер за култура и туризм. Так, имавме денеска таква тема, бидејќи дели се очекуваме тоа да биде следната недела викенд да се зададат луѓето, па имавме поставено прашање, тоа е нели битно и за македонската јавност, дали треба да очекуваме навистина вистински луѓе на тие вистински места на министерските места. Реално во овој период нели имаше таа ука-бука, се делат функции, не се делат на кого одат кај албанци и кај македонци. Мислам дека во овој период многу повеќе разговаравме за кадровските решенија персоналните, значи многу повеќе за профилот на идниот министерка отколку за партиската припадност или етничката припадност. Така да, според моите информации што ги имам веќе, мислам дека тоа ќе бидат навистина компетентни луѓе, секој од својата област и високи професионалци. И мислам дека конечно една таква влада ќе има долг век. Ето, политички коректни одговори, ништо конкретно. Добро, сега, ако нешто не сте знае, ќе се догне за некој ден. Така и да. За некоја минута, се шегувам. Да зборуваме за музика. Мартија, десетата твоја песна, Анатомија, слегнуваат ли впечатоците? Спотот го снимаше во Дубај, како стигна Дубај, во Дубај. Всушност, што се случуваше таму, какви импресии имашете од таму? Да, спотот го снимавме за Анатомија во Дубај. Искрено да бидам, многу случајно се организиравме за Дубај. Јас имав желба уште пред 2 години да го посетам Дубај. Така, интересно ми беше за гледка, за луксузно. Се разбирам. Да, имам желба огромна да снимам спот таму. Поради тоа што, не затоа што ќе изгледа скапо, туку поради тоа што некако песната ја замислував со ориентални звуци, какви што е, и некако ми се вклопуваше со целата нивна култура и амбиент, да кажам. Закажав, нели, одмор и успад викам, ајде, зашто не снимам спота, зашто да го искористам одморот, а зашто да не снимам се спот. Да, и се организирав со еден видеокреатор од Бугарија, кој што дојде со мене таму, снимивме онака брзо, експресивно и супер беше, супер се помина без никакви тегоби и проблеми. Напротив, прошетавме, многу убаво си поминавме. Искрено да можам и пак ќе отидам и пак ќе снимам уште 3 спота, само што нели тоа треба да се работи пак за тоа. И веројатно финансиски треба да можеш да го издржиш тоа. Па секако, да. Јас се трудам да колку што можам да вложам нели во мојата кариера, во добри спотови, во добри песни, следат многу добри проекти, колаборации, така што не спијам, работам цело време. Да, споменај вчера дека едвај се слушнавме, ми кажа бев во студио, што работиш ново сега? Да, вчера бев во студио, вчера работев на моја следна песна која што ќе искочи. Не сакам ни името да го откријам. Значи, немаше 2 години и сега? Па да, некако оставив... Секој месец по една песна. Албум, да, сигурно ќе има албум, нели, од сите овие песни што следат и некои поврзани од предходно.
Работам на своја нова песна, која што ќе искочи најверојатно овој месец или следниот, на македонски јазик, еве тоа ќе кажам. Вау, каква ексклузивност. Да. Па реално, да бидам искрена, многу ми недостасува македонска музика. Некако, како да имавме дупка одреден период во македонската естрада, нели после сите, да кажам, звездите, Тамара, Тоше, после целиот тој период, некако како македонската музика и естрада да сгасна, баш онака долго и кога дискутираме нели со сите соработници, со сите колеги и колешки, баш тоа го коментираме дека недостасува вредни млади луѓе кои што се креативни и кои што има желба да работат. Мене ми е само драго поради тоа што поминав еден извесен период кој што ме освести дека веќе сум спремна и дека можам да работам на тоа што го сакам. Така да тоа беше причината зошто постоеше таква дупка и реално многу бев мала за да можам да одржам некое континуирано темпо. Јас работам сама, јас сум сама мотиватор. Нема тука мене некој да ме стално да ме бара на телефон и да ми рече ајде сега тоа направи, ајде сега тоа. Реално тоа е мојата само иницијатива и одговорност што ќе се случи и како ќе се случи, така што морав да имам период кој што ете ќе го посветам за моето детство, моите тинејџ години, малце да живнам, а сега веќе кога пројдов се за тоа, можам и да се фокусирам само на работа. Така, да продолжиме со Бобен, да зборуваме малку и за спортот. На 15 годишна возраст почнуваш да играш во клубот Брегалница во Штип. Очекуваше ли вакво искачување во кариерата? На 15 отидов, од 9 играв. А, од 9 години, така е, да, добро. На 15 отидов во странство и видив, никој не очекува. Што кажува и Мартија, треба жртва во се што работиш. И актерство, и музика, и водителство, све. Жртвата си го прави своето. Тоа е моја некоја мислење. Треба да се откажеш многу работи. Многу работи. Дискотеки, како за нас младите, искачење, така работа. Нокија живот, да. Нокија живот, да. Храна. Да. Јас таму работам. Добро, добро. Да. Добро за од спортски аспект. И тоа си го прави своето. Имам, јас се водам со едно мото во животот. Колку даваш во работата, толку ќе ти врати Господ. Дали покасно или порано, ќе ти врати. Така да... Знаев што сакам, што од 15 години отидов, баш ми беше тешко, плачев секој ден 2-3 месеца. Цело школен, добро, но, да. Но свето тоа вредеше на крај, кога ќе се склопат коцки. Која беше таа прва дестинација на 15 години? Романија. Романија. Сам, единствен странец бев и... Али не сека. Отидов, какви ето спомени имаш од там? Отидов таму, подпишав договор, после сад време зова на мајка ми да се вратам. Мама, сакам дома. Да, сакам дома. Е, буквално, мамо, сакам дома. Ајде, сине, отиде возу. Не, тука, мајка како мајка, сакаше да се вратам, и во татко ми кажа, ако планираш да стануваш фудбалер, остани, ако не, дојди, ќе си работиш нешто. Така некако одлучив, мислам, одлучив. Се мачев за тоа. Но за ништо не се кажам и тоа е нешто што ме формира како човек, ме фудбалот и гор сум на тоа. Ја спомена твојата мајка, јас би сакала да споделам со гледачите на Здраво Македонија дека си одбил голема понуда од клубот Кина, но со оваа одлука одлучуваш да го спаси животот на твојата мајка. Па, да, види, така испадна. Што се случи? Па ништо, ја имав понуда од Кина, баш голема, да, не осеќав некој немир во телото и не ја прифатив. И сите се чудеа, и тие што дојдоа од специјално тука, и од Кина луѓе, и 7 дена се тегневме, влечевме, не го не сакав. За на крај да послам да подпишам во Романија и година дена да се кавам, што подпишав таму. И послем тоа мајка ми ја диагностицира за рак и викам, што вам ми требаше и после месец дена директорот, кај што игра во Романија, буквално ми се јави дозна и ме однесе на едно место каде што тој човек буквално спаси мајка ми за месец дена и така да си викам, најдобра одлука во мојот живот. Да.
Зато што, што викат старите, не знаеш секој лошо за добро. Така да. Баш така да. Така да тоа ми е некако има Господ. Тука ми е тоа. И сега е фала Богу здрава жива и се надевам дека така ќе биде, него не е се во парите во животот. И... Апсолутно. Добро, се во фудбал денеска гледам и дека баш се е па. Добро, да. Како не да, ма. Да. Така е, секој работи за пари, да, него еве не знам зашто јас не мен, на пример, стварно беше голема сумата, преголема. Неспоредлива со романска. Да. И не знам, Но тоа имало причина, тој, да. Да. Некој немир осетив тука и од кога седнам со човекот и реков не е добро. И така се получи. Добро, ќе се вратиме на фудбалот, посебно на македонската репрезентација. Лютков, освен нели што го правиме разговорот за политика, македонската даност и добре запознаена веќе која е твојата функција и улога во владачката партија. Период наназад често се споменувани проблеми на културните работници. Разни ветувања од разни министри, влади за некакво подобро утре нивно, па дело македонска јавност ќе каже тие како и да е добро соработуваат, добро заработуваат, но која е вистината, она што го барат. Не зборам само за актерите, зборам за сите некои што се во таа фела. Ке има ли крај да кажам на некакво незадоволство? Треба да има. Знаеш како, Роберт, секогаш кога има некаква криза, дали е тоа здравствена криза, дали е тоа економска криза, било што да се случува, било да е некаква реформа, кратење на буџети, ребаланси на буџети, прва на удар секогаш е културата, што мислам дека е апсолутно погрешно. Културата секогаш живее кога имаме едно здраво, нормално општество, секогаш треба културата да биде на прво место. Во културата идентитетот, е јазикот, фолклорот, традицијата, буквално културата е Министерството за одбрана. Второ Министерство за одбрана. Така и треба да ја третираме. Но тоа не можеме да го видиме во годините наназад. И ескалираше најмногу во последниве 7 години, бидејќи немаше рамномерен баланс помеѓу продукцијата што има културата и помеѓу платите. За да се направи некаков социјален мир, платите скокна многу, а се намали продукцијата. И тоа сум го зборувал често. Ако се префрлиме во приватен сектор, во приватна компанија, вие вработувате многу повеќе во приватнава компанија, им ги качувате платите, а си го намалувате производството. Никаква економска логика има. И од тие причини, културата секогаш вика дека е изедник на општеството, дека е само потрошуваш, дека нема никаков ефект. Оно што јас го работам во последните 6 години, а и тоа ќе го практикува и идната влада, е дека културата мора да стане профитабилна дејност, и културата мора да стане и стопанска гранка. Затоа и спојувањето со туризмот, бидејќи културата и туризмот имаат многу заеднички работи, поготово културниот туризам, историското наследство, археолошкото, така да мислам дека со ова спојување и со такви реформи, културата конечно ќе стане еден од најзначајните фактори во Македонија. Јас секогаш сакам да дека вака некако пробав да објаснам. Секогаш кога ни доаѓаат млади артисти во Здрава Македонија, сакам да ги прашам што ги држи во Македонија, бидејќи на вистина ми е драго што еве ти решаваш да останеш овде, да создаваш и да правиш музика за македонскиот народ. Па сите се чудат. Мене воопшто не ми е чудно. Јас сум родена во Македонија и ја сакам Македонија најмногу. И не можам да се замислам некаде да сум посреќна. Јас среќата си ја пронаоѓам во себе, така што може нели да се случи да одам во странство и да се преселам во друга држава, но не значи дека тоа го искрено сакам во моментов. Тоа што ме држи е искрено да бидам желбата да оставам некаков печат во однос на македонската музика, да
И нормално да направам катарза на сите овие собрани емоции во, во себе што си ги чувам. Да. Низ, ете, низ годините и нормално што ќе следат и што сакам ете, преку музиката да ги... Да ги пренесам. И другото што ме држи тука е нормално моето семејство, кое што е мојата најголема подршка уште од самиот почеток. И кога не бев пејач, кога бев балерина. Така е. Да. Така што не гледам причина зошто би дигнала раце и би се заминала. Би се заминала и би барала нешто подобро на страна. Мислам дека не е тоа проблемот. Проблемот е дали сакаме или не ќеме. Така, колку ќе се потрудиме. А колку е тешко да се пробиеш еве во морето со нови изведувачи со оглед на тоа дека на секој чекор излегува некој нов музичар или некој кој што сака да создава. Па добро, кај нас има доста што се трудат, но нема премногу. Така што не е многу тешко кај нас. Квалитетни можеби? Не, јас сметам, јас го гледам потенцијалот и во младите и во сите, но мислам дека голема е одговорноста и одлуката да се фокусираш на едно нешто. Јас ја имав таа среќа уште од многу мала да добијам, да кажам, незаслужено внимание. Зошто незаслужено? Па затоа што некои луѓе многу работат за да достигнат некакво име. Тоа е можеби најбитното нешто во јавниот свет да се да се достигне тоа ниво, да, да си препознаен по нешто. Јас, како што реков, јас ја имав таа среќа да се појавам на шоу кое што беше прилично одамна, но сепак се уште ме луѓето памтат по тоа. Така. И оттаму некако не можев да ја не сум благодарна на тоа што, нели, толку малку добив, за толку малку време добив многу внимание и едноставно сакав да го оправдаш тоа. Да го оправдам тоа и сакам да останам тука и да работам и да им покажам на луѓето дека навистина има потенцијал и вреди да се работи тука и да се твори македонска музика. Тоа не значи дека нема да пеам на друг јазик. Да се разбереме. Може ми некогаш ќе пеам, но ќе пеам и на македонски дефинитивно. Добро, фудбалерите и спортистите генерално поголемиот дел од ќе кажам професионалниот живот го поменува надворот од својата родна земја без разлика за кој да станува збор, но тоа како во спортот како да е потврда за градење, да, значи за успех во кариерата и дека нешто работи тоа во некоја нагорна линија. Кажа дека на 15 години ја напушта земјата, семејството, но чинено дека еден ден сето тоа вреди кога доаѓа и првиот настап во и повек во македонската репрезентација. Предпоставам дека иако нели тоа веќе звучи како клише, сите фудбалери го кажуваат дека тоа е што е најголема работа за еден фудбалер. Па да, види, не може да се споредат емоциите и таа трема позитивна некоја кога си во клубско ниво или кога репрезентативно. Еве јас сум играл и пред две години Лига шампиони против Реал Мадрид и против Интер и све тоа, значи све џабе. Кога ќе играш за Македонија, за својата држава, било кој спортист, не може да се опише тоа чувство, та почне химната да се пее и емоциите се 100 пати поголеми. Повисоки, да, повисоки од свето, затоа што тука представуваш државата. Сите ние да не се лажиме, идеме да играме за некоја кариера, да и за пари. Тука доаѓаш да представуваш репрезентацијата и народот очекува и луѓето очекуваат да го дадеш максимумот. Пак ние се пласираме на Европско, него народот ни веруваш и позади тебе стоат 2 милиона кои осеќаш и некоја одговорност. Сигурно. За сите тие и драго ни е што го направивме тој успех пред 3 години и ја сплотивме македонската јавност. Да. Баш секој ми искочија луѓе на улица и баш беше добро. Сега за жал не се пласиравме и се надевам дека во брзо време сега македонската јавност се навикната на такви резултати. Што ја добивме и на Германија, и на Италија. Се надевам дека ќе биде добро. Сега
Не знам што да кажам. Да, добро, како што каже Лютков и за културата, така и спортот, како амбасадор на нашата земја. Неспоредливо е, како што кажа, со гиганти кои што имат заедно неколку титули во Лига Шампиони да играш, за спортиста, нели? Да, тоа е достигнување, кога да се игра за македонската репрезентација, нешто сосема друго. Еве, ќе имаме и почеток на ново европско првенство, кој што започнува во петок. Како понатаму треба или ќе се развива според тебе македонскиот фудбал и што е потребно за да се вратиме на некој начин од каде што бевме пред 3 години? Па, треба сплотеност. Не треба омраза, не треба комплекси како што си ги имаме ние. И си ги лечиме цел живот, не само во фудбалот, како што кажав, и значи све што е убаво кратко трае тука кај нас, за жал, за све. И таа некоја тие некои резултати што ги постигнавме и со Вардар и со репрезентација и со U21 кратко трае. Не место да почнеме да се качуваме и да држиме некоја константност, ние паѓаме, ама не паѓаме вака, него така од земја неака. И се и пак сега ти треба за жал време. Да. За пак да го направиш тој некој успех. Се надеваме ќе дое побрзо. Јас моментално не сум во репрезентација, некој недоразбирање, но јас сум моментално најголем навијач, се надеваме ќе се вратам за брзо време и се надеваме дека пак ќе изредува македонската јавност, зашто да не. Да, значи да разграничиме некои работи. Николов не е во репрезентација дека не е подготвен. Да, имам некој недоразбирање со селекторот. Со селекторот Благоја Милевски, така сакате да споделите ситуацијата? Па не, се сподели. Не, сакам се најдобро. Тука сега зборуваме човечки аспект. Јасно, да. Недоразбирање имавме. Кој што исто го ја го поштувам него како тренер, но човечки кажав и ќе кажам дека ме разочара максимално и но некем да таа тема да навлегуваме, да навлегуваме. Во тоа фудбалски ја му посакувам се најдобро. Добар тренер е, стварно одличен тренер е, но треба и да си добар психолог некој пат, според мене. Секој. Но секој со своето, да. Секој со своето, секој се одговара за резултатите и ја стварно му посакувам среќа, немам ништо. Јас сум бил 5 години капитен на него, 21, сме биле како татко и син. Но, знаеш како кажа Игор Джамбазов, како тропни на врата, ако не ти отвори врата, таки ти отвори очите. Да. Така да, нема веза. Се живи, здрави и тоа е тоа. Добро, како да е после којам успех, нели? Да, да, тоа јас и до ден денес се гледам и со репрезентативците. Нормално. Ја не сум таму пола година, не, и се е окей. Значи, со играчите имам стварно феноменален однос, останавме тоа некоја сплотеност и таа некоја фамилија што си бевме, така да си се слушам и се надам дека за... Добро, ова често го, односно редко го прашуваме, посебно кога станува збор за некакви колективи. Кој е оној член на репрезентацијата кој што е, например, најдобро друштво, кој што е најзабавен, кој што најмногу знае да ги сплоти на страна на капитен, значи оној со кој што е задоволство да се тренира и е забавно? Го имаш лидер Пандев, кој што стварно е чест ми што го фатив, јас кој играш он бев дете, после со него играв и да го делев теренот, тој е за мене лидер и тој е за мене најдобриот фудбалер сите време е во моје време. Го спомнувам и Панчев тука, но јас него фатив и зборам во моја време за мене. И тоа е еден најголем амбасадор во Македонија. Моја некоја мислење, затоа што фудбалот знаете дека е најгледана работа и секаде каде што сум играл и каде што идам, кој спомнеш Македонија, го спомнуваат Пандев. Така да се надевам сега Елмас, Барди, се некои од лидерите и ќе го достигна тоа, зашто да не? Да, добро. Ќе се навратаме кај Лютков, оно што го прашав и Бобан. Странци ќе посочам како представи на кој што го беше синоним за драмски постелен период, сега не може да кажам или година назад, бидејќи имало многу големи представи. Колку на актерите им недостасува таа ангажираност, доколку
се определат за нешто ново или имаат некоја друга ситуација која што ќе извршуваат како работа, колку недостасува тоа во животот на актерите, научени се, дели, пред публика, тој аплауз и сето она за што учеле, меѓу другото. Да, така, Роб, ние сме научени да сме постојано на работа. Барем јас сум научен да сум по 12 сати во театар и едноставно тоа ме прави најсреќен во животот. Нема работно време од 8 до 4. Некоја се случувало да почнеме да работиме во 10 и да завршиме со проба во 5 наутро, да си отидеме 2-3 сати да отспиеме или може се случувало и во театар да преспиеш и да проложиш и тоа така да трае со недели. Така да... сега некако, како што каже Бобан, има некакви... се што во светот е систем, кај нас е инцидент. И обратно. И ние ќе треба тие инциденти, ако е возможно, нашиви инциденти, да ги направиме во системски решенија. Значи, мора културата, спортот, мора да имаат некаква традиција, некаква одржливост, да нема разочарување, да има еден континуитет, кај што цело време ќе растеме. Така да и странци, исто беше една представа која што беше инцидент. И нели, после таа представа пак имате некаков пат. Се гледа дека имала успех, затоа што од 2019 година, еве до сега, ако го одземеме времето корона, кризата, пошто не работевме 2,5 години, таа представа е една од најграните. Веќе има над скоро 80 изведби и е одржлива и нема никаков проблем, нема никакви инциденти. Помирува ден денес? Да, и до ден денес е полна сала. Јас би сакал секоја вечер да не биде така. И немам проблем и секоја вечер да сум на сцена, бидејќи актерството е всушност мојот живот. Е сега, тој период, бидејќи, нели, како пропаѓа продукцијата, така ни се одзема и правото да бидеме постојано на сцена. Јас моето слободно време, што не сакав да го имам, го искористив за политика. Добро. Да, сега така, ми кажи причините, но сепак, но сепак и политиката, моето учество во политиката, сепак се однесува повторно за културата. Да. Тоа што го кажав и на самиот почет. Да. Сакам да ме прашаме кои се најголеми актери на политичката сцена, но затоа ќе зборуваме по рекламите, воедно ќе ги гледаме и фотографиите кои што ги подготвивте за цела македонска јавност. Јас би сакала само накратко да споменам за Опланд млеката од нашите пријатели од Пудравка. Тоа се растителни млека Опланд кои што одлично се комбинираат со житарици за појадок, храна за бебиња, десерти, овошје, кафе или се користат како состојка во подготовка на разни солени и слатки јадења. Се враќаме за кратко во студиото по рекламите.